Споровът е много важен и вреден хабис, кой ни дава мотив, енергия и батерии. За ова што го правиме, дека не е залудно, не е попусто. Во хадис кој го пренесува имам Таберани, шех Албани, вели дека хадисун хасен, тој е добар хадис. Послушај, какво нужде ти дава Пејгамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям. Мен кава иля месджидин, кој ќе порани и дојде во джанија, ли ја таалеме ел илме, ау ја алеме ху, кој ќе дојде во джанија, за да нешто научи од Аллаховата вера, ау ја алеме ху, да лично научи или пак некого поучи. Кана леху ка аджри хаджин тамен хиджатуху. Тој има награда, вели Пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллям. Тој има награда кај Аллах азза ва джал, како да извршил комплетен хадж. Како награда на комплетен хадж. Оној кој ќе дојде во джамија да послуша, да научи, да изичува Аллаховата вера. И затоа вечер, вие што слушате и што сте присутни, вие ја понесувате ова награда со вас. Награда на хаджи и кај Аллах Џелле Џелалу. Бидејќи сте дошле со ние и со намера да научите нешто од Аллаховата вера. И затоа ова е нужно Пејгамбер. Ова не му вадиме од чеп. Ова е само пренос, транспорт на она што ни го ведил Пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллям. Дека оној кој ќе дојде во џамија, бидејќи џамиите не се само за намаз, клане и оди. Тоа е основно нешто. Ел-месаџид бујутуллах. Џамиите се Аллахови кучи. И ние сме гости на Аллах Џелле Џелалу. Како што ќе бидеш мусафир кај некој човек и тој те почестува, така и Аллах Азза ва Џелле не почестува нас со мир и спокој во наши души. Со отстранување на наши грижи, стресови, депресии и проблеми. И плюс ветена награда што не очекува на судниот ден. Затоа, вие сте вечер хаджи и кај Аллах Џелле Џелалу. И тоа вели песен, како награда на хаджија, потоа пак дава потврда и гаранција и затврстување. Таа мен хиджат. Не само хаджија, туку хаджија со комплетен хадж.